Колегата пратеник Бране Петрушевски од ВМРО-ДПМНЕ искажа куп лаги и клевети за мене на собраниската говорница. Го повикав да се извини на социјалните мрежи, преку пресконференција или на говорница, но тој се оглуши. Изјави денес пратеникот од СДСМ Мартин Костовски, кој неправосилно го доби спорот против Петрушевски за навреда и клевета. Единствено, кога немаше реакција од негова страна, го повикав дали тоа да биде на пресконференција, на говорница, преку статус на социјалните мрежи, едноставно да се извини, да каже дека сето она што го кажал не е вистина, бидејќи и мене, и моето семејство, и моето опкружување не доведе во ситуација на вознемиреност, во ситуација да бидеме повредени од сите оние работи, гнасоти кои што ги кажа. Во овој спор, според Костовски, најважно е следното. Сакам пред македонската јавност моето име, презиме, моето битие и мојата улога како пратеник кој што доаѓа од Социјалдемократскиот сојуз да остане чисто. Не сакам луѓето да имаат перцепција за мене врз основа на сите оние неубави работи искажани од негова страна, така да таа пресуда е донесена, има простор за апелација, ќе видиме што ќе се случи.